Политичката состојба влие врз се, за жал, во денешно време во нашата држава. Културата како една гранка која што во принцип би требало да остане независна, не воопшто имуна на тие трендови, ако можем така да ги наречем, иако секогаш за тренд се вели како на нешто позитивно. Културата е, јас би рекол, доста партизирана во нашата држава и затоа мислам нема да кажам ништо ново. Се говори цело време и идејата дека доста од моите колеги се ангажираат во активистички движења, граѓански движења, движења за социјална правда, за човекови слободи и права, го покажува тоа. Тие на секаков можен начин ги бараат своите права, го искажуваат своето незадоволство. И во таа смисла мислам дека доста влијае, што не би требало да биде случај со културата како гранка. За мене лично не влијаеше ништо, бидејќи не сум имал до сега, од кој е донесен новиот закон за хонорарци, тоа е, мислам, дека од почетокот на оваа година, не сум имал никакви приватни ангажмани, хонорарни ангажмани, но со колегите со кои што разговарам, сведочат за некаков хаос во однос на системот во поглед на тој закон за хонорарци. Кажуваат дека никој воопшто ништо, дури ни во институциите кои што треба да го спроведат сето тоа, управата за јавни приходи или и службениците кои што работат во неа, воопшто не се ни запознаени со тој закон целосно и како сето тоа треба да функционира, па не сум ни сигурен ни дека досега воопшто и примиле некакво известување со некакви задршки во однос на тоа. Ние како некаква иницијатива се подпишавме за преиспитување на уставноста на тој закон. Доста добар беше одзивот во Битолскиот народен театар во однос на тие на представките во Уставниот суд. Сега ќе видиме како ќе се движи понатаму целата работа. Во принцип е доста измешано, секој стигат некакви нови информации во однос на тоа што ќе се даночи, колку ќе се даночи, како ќе се даночи, колку ќе оди на пензиско, колку ќе оди на здравствено осигурување, така да според мене влада некој хаос и мислам дека тој закон воопшто не ти нема да издржи. Младите бегаат од Битола, тоа е факт пред кој што не смееме да замижиме, не смееме да замолчиме. Во однос на тоа немаме некакви релевантни податоци, бидејќи попис, како што знаеме, не е спроведен до сега. Можеме само да шпекулираме со некаква бројка, но сепак имаме, секој од нас има многу пријатели кои што се оцелени, дали во странство или во Скопје, и веќе не живеат во Битола. Тоа што се однесува до перспективата на младите, значи тие се гледат на некој друго, на некој друго место. Во однос на животот, па не знам што би можел да кажам. Во Битола луѓето милуваат да кажат дека сите се жалат дека нема пари, кафаните се полни, но јас лично сметам дека состојбата не е таква. Всушност тоа е според мене некаква целосна слика за цела Македонија. Луѓето се, особено младите луѓе, за жал, се борат да се вработат во администрација, за разлика од тоа да се негува некаков дух на приватно работење, на идејата самите да направат нешто, да створат собствена фирма. Тоа во денешно време е многу тешко и, како што реков, сите се борат да влезат на некаква државна плата која што ќе биде сигурна, загарантирана. Од друга страна, се отворија доста капацитети во кои што луѓето работа за многу мали пари, млади луѓе исто одат, а од друга страна пак можноста да се менува работата за подобра плата е многу мала, би тоа во однос на Скопје, да речем. За мене социјална правда на прво место значи секој да може да оствари право, да го оствари своето право на работа. Во Битола, кога велам Битола, мислам на цела Македонија, во таа смисла состојбата е многу тешка.
Синдикалното здружување е уништено, апсолутно уништено и во, и, во, и во таа смисла луѓето не можат да си го остварат правото на работа во вистинската смисла на зборот.